Последната статистика за висината на платите во државата покажува досега нивно највисоко ниво, стои во анализата на Државниот завод за статистика. Според неа, програмерите стигнаа до просечна плата од 78.229 денари или 1300 евра, што и понатаму ги прави убедливо најдобар платен сектор. Останатите највисоки плати во следните дејности: Стручно-научни 51.404 денари, фармацевтска 48.470, финансиска 46.968, снабдување со електрична енергија 42.872 денари и рударска дејност 42.544 денари. Освен највисоките, системот ги обработил и најниските плати, кои иако бележат раст и понатаму во споредба со највисоките делуваат разочарувачки и како ништо да не се случило и покрај зголемувањето на минималната плата. Еве и зошто. Убедливо најмали и понатаму остануваат платите во кожарската индустрија и тие сега според статистика изнесуваат 18.277 денари. Веднаш над нив се платите во индустрискиот дел производство на облека со просек од 18.900, по што следуваат вработените во дрвната индустрија од 20.981 денар. Овој редослед укажува дека платите раснат, но во животот на овие со најниски плати не се случува ништо значајно. Не, не бива, па не бива, шо? Само три илјадарки и не бива. Дека може се подобри плата со 18.000. Па ход добро, бе, добро. Добро. Они по 30.000 да дадат, не е добро, камо ли тие 18.000. Не. Не, многу скапо. Овие одговори се само потврда дека економскиот момент на живеење не е наклонет на никој, но особено не на најсиромашните, зашто во трката помеѓу платите и цените победници секогаш се цените.